Освен партиите, изборите со душа ги чекаат и рударите. Особено важно за овој сектор е стабилизирање на состојбата во државата, зашто низа рударски концесии чекаат на одобрување. Најмногу под нозе му гори на Радовишки Бучим, зашто без концесија за Боров Дол, неговата судбина за неколку месеци ќе биде неизвесна. Имаме заостанување во потпишувањето на потребните документи од надлежните министерства, веројатно како причина е и нашата политичка состојба. Дај Боже, веќе се договорени изборите и дај Боже дека во наредната година и рударскиот сектор ќе живее и работи во едни подобри околности. Освен Боров Дол, наскоро треба да профункционира и рудникот Казан Дол во Валандовско. Станува збор за рудници од металниот сектор, какви што не се отвориле во државата неколку децении наназад. Над 40 години не е пуштен ниту еден рудник за вадење на метали, што зборува колку е сложено и колку е тешко да се дојде до отварање на еден нов рудник. 40-тина години, значи, ние немаме нов рудник. Отворањето на двата рудника би ја зголемило бројката на вработени во овој сектор, која во моментов изнесува околу 12.600 и би ја зацврстило позицијата на рударството како една од трите стопански најзначајни гранки во државата.